Рударството во источниот регион има огромен потенцијал, потврдуваат скапите светски анализи. По Боров Дол и Ловица останува камен на сопнување помеѓу економскиот интерес за развој на регионот. Во услови на пандемија, единствено рударската индустрија се потврди како високо профитабилна, го задржа континуитетот на високо економски остварувања како гаранција за добар стандард на населението во регионот. Има максимални мерки на предосторожност применуваме и тоа е формулата, цените на обоените метали се добри на берзата, затоа што металите требат и во криза и кога не е криза. Ние особено произведуваме бакар, бакарот има и перспектива, не може да се развиват возила без електромотори, значи кај што се користи бакарот како репроматеријал, не може да се развие индустријата воопште без бакар, а бакарот во светски размери го има се помалку. Така да сите тие, не по наша заслуга, ни идат податоци, ни идат во прилог, тоа треба да се искористи, но сакам да кажам дека во овој сектор нема отпуштање на работници во овој, кога што е популарно, немаме барање до државата за субвенции, немаме смалување на платите, така да мислам дека пораката е дека оние кои и понатаму се против рударскиот сектор треба да подразмислат, да видат дали се во право, затоа што овие вакви времиња и вакви пандемии, како што се прогнозира, не е ова прва, нема да биде ни последна. Прашање какви кризи све доаѓаат, а светот и економиите мора да опстанат. Рударските потенцијали во источниот дел од државата ќе подлежат на дополнителни анализи. Дали и колку ќе се промовираме ќе зависи од интересот на младите за истражување и секако од интересот на општеството.